sam Dadar. Ja sam Karolina Gočeva. Da, ja sam DJ Shorty P.A.K. Pančo DNK. Ja sam Ilana Ristovska. Ja sam Igor Žambazov, a vi gledate emisijata Urban Tak na televizija 21. Добродојдовте во уште едно издание на Урбан Так и денеска се дружиме со екстра забавни содржини, но при тоа ќе имаме и супер гостин. Тоа значи дека повеќе ќе се задржиме и на здравјето, односно здравството. Утро кафе, предручек салата, за ручек ви сервираме Урбан Так. Во Македонија од секогаш било атракција да се вадат спекулации и да се пишува на портали за разни ликови, а помеѓу нив се и македонските пејачи. Од толпата се двојат поединци, една од нив е Каролина Гочева. Најново, има момче, замислете, вистина или не, старо или младо, убав или грд, дознавате сега. Исто така, имаме нејзин коментар, но и коментар од нејзината продукција. Љубовниот живот на една од најпознатите македонски пејачки секогаш бил интересен за јавноста. Каролина Гочева и самата се шегува на сметка на тоа колку пати медиумите ја омажиле. Пред една недела порталот Либертас излезе со напис дека Каролина Гочева е во врска со скопјанецот Михаил, кој бил син на дизајнерката Лиле Корубин. Според нивните информации, Каролина веќе два месеци ја криела за прашање број 4 и дали момчето е малолетно. Под број 1. Не е јасно зошто Гочева би ја криела врската од јавноста. Под број 2. Кои се изворите, кои се толку голема тајна? Под број 3. Дали љубовта помеѓу нив е забранета, што само се шушка наоколу? Прилогот за Каролина Гочева ќе остане енигма за малку подоцна, бидејќи тогаш ќе ги дознаете сите детали, па нека ве скокотка малку. Ја сум Дадар. Ја сум Каролина Гочева. Да, ја сум DJ Shorty P.A.K. Панчо ДНК. Ја сум Илана Ристовска. Јас сум Игор Жамбазов, а вие гледате емисијата Урбан Так на телевизија 21. Влегуваме во вториот дел од емисијата Урбан Так. Мој денешен гостин е доктор Аспазија Софијанова. Можам да кажам дека како шеф на интензивниот одел на Универзитетската клиника за детски болести е многу тешко да се работи. Верувам во тоа, не можам да тврдам. Ќе видиме дали е така. Многу сериозна и комплексна работа. Па еве докторке, како мое прво добре дојде до вас. Добро ве најдови, на вистина убаво се чувствувам во студиово, прекрасна телевизија и немам коментари, еве и верувам и разговорот ќе оди во тој правец. Така. Втор пат во ова студио, различни теми, секогаш актуелни теми од типот на здравството. Еве, како што кажав, многу е одговорна, многу е комплексна работата да се биде со деца, да се работи плюс да се биде доктор и да се работи со на младите. Ајде ваш коментар, вака. Мислам дека тоа веројатно јас го заклучив минатата година, на крајот на годината, кога ја добив Свети Климентовата награда и која представуваше за мене мотив да уште повеќе си се посетам на она на кое што генерално припаѓам и кое што е практично јас. А тоа е работата со децата, односно и во тој дел, знаете, педиатрията е многу широк поим, која вклучува во себе 1% или еден мал дел кој се занимава со можеби најтешката патологија, а тоа е новороденчето, или оние кои што се исто така критично новородени и предвремено родени, и другиот дел она класична педиатрија која се занимава со децата во предшколска возраст, школска возраст и нормално тука доаѓаат и адолесцентите кои се пак исто така посебно специфични. И верувајте ми дека во сето тоа, бидејќи јас сум субспециалист неонатолог и се занимавам со интензивна терапија, како напоменавте, како поминуваат и одминуваат годините, мене ништо не ми значат наградите, ниту книгите што ги објавувам, ниту посветеноста во работата, колку што ми значи спасувањето на еден детски живот. Можноста да се спаси еден детски живот, кој што особено тоа го чувствуваат тие кои што работат на одделот за интензивна нега, и самиот збор значи нешто што кога се наоѓа во критична состојба или му се броја, да речем, минутите или секундите, да можете тогаш целата медицина да ја посветите и да го возвратите тој живот. Еве, кога веќе напоменавме нешто и околу интензивниот одел, која е најемотивната реакција? Може ли да се деградира, да се одбере една, две, три, со кои сте се сретнале во вашата кариера, која е многу долга, бидејќи целата надеж на родителите реално е во ваши раци?
со тоа се студирам и сега во секојдневието кога така. И чувствувам дека навистина помошта кога ја бараат родителите кога ви го доверуваат нивното дете, особено солзата на мајката и на таткото, се нешто што навистина кога се секојдневието е составено од убави работи, така. Ама нашето е составено од солзи, кои пота кога ќе поминат солзи радосници, тогаш верувајте дека за мене барем, а и за целиот одел, јас секогаш велам, не сум јас до приказната сама. Нито сум во целата клиника сама. Да, сум лидерот, меѓутоа зад мене седи целиот тим на лекари и седи целиот тим на медицински персонал и помошен медицински персонал, тука и шоферот со кој го спасивме детенцето на Бадник. Тука се целата компилација на една убава позитивна енергија, сплотеност во работата. Како знаеме како, сигурно секогаш ќе има и вакви такви работи, меѓутоа кога е детето во прашање, верувајте ми дека тука тимот работи како едно. Значи сите ја знаеме крајната цел која е и знаеме дека бидејќи во сите во целиот свет одделите за интензивна се без родители. Так. Значи се едноставно децата оставени на нас. Ние сме се во тој миг, ние сме све од она што треба да им го посветиме на тие луѓе и верувајте дека на крај кога секојдневно ќе добиеме по некои мекици или по некоја торта така, или ќе дојдат потак и ни честитат славење на втор, пети роденден, 10-ти роденден повторно со некоја торта или има една лана која ја коментирам стално, ја кажувам, таа се врти, се врти, се врти, сега ќе станала пејачка, секој миг, секоја година има по некоја нова нели идеја и звезда так. За која што сака да стане, ама вели сакам да бидам цуј, а мене скрат но бидејќи ме викаат цули, значи кога ќе го каже тоа едно мало дете со една убава желба да ви каже убав збор, нема поголема радост од тоа сепак. Докторке, дефинитивно вашата кариера се одликува со многу спасени детски животи, по тоа можам да го напоменам, но како што поминува времето, децата се раѓаат со секакви аномалии. Можеме ли малку да споменеме околу тоа? Имаме кардио, имаме респираторни, исто така. Да. Какви, со што се среќавате денеска, а што, со што сте се среќавале порано? Верувајте дека стилот на живот е сепак променет и тоа сигурно се афектуира и врз ова све што го доживуваме во секојдневието и медицината сепак добива други димензии од оние кои биле предходно. Што да. Значи дека ако предходно сме се судирале повеќе со гастроинтестинални аномалии и за нив се уште детска хирургија е навистина брендирана во тој дел да ги решава. И урогенитални, значи повеќе со уринарниот тракт, ако имало проблеми или било како, ние стално во соработка со детските хирурзи сме имале и сме ги гледале сите тие аномалии. Трендот сега е доста акцентиран на кардиохирушките, како што напоменавте, аномалии, кои што, веќе знаете, дека и во проектот што го имаме ние, успеваме и пренатално да ги диагностицираме, а и сигурно ги ставаме на листата на чекање, доколку може да се почека, доколку не веднаш наоѓаме начин како да интервенираме и во решавање, рано интервенирање на вродените аномалии на срцето. И тоа е она што во педиатрата е ексклузивитет. Знаете, обично во медицината се интерпонираат, значи так. Се мешаат гранките една со друга. Фармакологија имаме ние, има детска фармакологија за деца. Да не кажам, еве, интерните гранки имаат многу сличности во болестите што ги кажувате и што напоменате, респираторниот тракт повеќе или помалку не е толку проблематичен, колку што се интересни аномалиите како вродени аномалии и кои доколку не ги навреме видите и навреме решите, доведуваат до, за жал, траен исход, односно крај кој што е непожелен за детето и за фамилијата и затоа нивното навремено решавање ќе значи и квалитетен живот за тоа дете. Во последно време гледаме исто така и аномалии и на централниот нервен систем, значи на главата, и тука мораме да интервенираме. На што се должи тоа најчесто? Го коментирам често пати следниот момент. Стилот на живење, стресот, колку тоа да нас ни изгледа дека е обична работа, минлива работа, дека секојдневието поврзано со трчање по кариера или трчање по нешто друго, заборавање на вредностите, тоа се фамилијата, раѓањето на здрави деца, некако ги забораваме тие нешта, но не опоменуваат еве преку овие примери за честеноста на она што порано не сме го гледале, а сега се почесто го гледаме, вклучувајќи го и IVF или вештачкото оплодување кое помага на многу фамилии. Многу го поддржувам, меѓутоа секогаш со огромно внимание околу идните плодови, бидејќи треба да знаеме дека сепак се оди како што треба и се е во ред,
често пати знаат тие плодови да се родат предвреме и имаме доста често зголемен процент на предвремено родени новороденчиња. Јас велам, веќе не се раѓаат децата за 9 месеци, се раѓаат некако многу порано. Многу порано и нас ни представуваат сепак задоволство, бидејќи во тоа сме сепак изверзирани. И донациите што ги добиваме на нашата клиника се ориентирани токму на ова што е тренд во светот, а тоа се вродените аномалии, како напоменавте, и предвремено родените новороденчиња. Така. Споменавме дека најглавните проблеми, ако може така да се наречат, се од временските разлики порано и сега. Денеска се поголем број на млади девојки стануваат мајки. Која е најминималната пациентка која станала бременна и каков возраст на родителите е пресудна за рожбата и за здрав плод, здраво бебе? Имате една контраверзност сега во ова што ми го поставивте како прашање, бидејќи сега брзо имавме мајка на својата 12-13 годишна возраст од Сирија, која се породи тука во Република Македонија, чие што детенце го прифативме ние. Значи, само што постанала, односно што ги покажала првите знаци на жена, веќе и останала бремена. Тоа е суров пат што го минуваат мигрантите и на вистина ви ние секојдневно веќе и со тој проблем се соочуваме и го решаваме. Тоа било меѓу помладите, значи 12-13 годишна возраст. Од Македонија? Од Сирија. Од Македонија 14 годишна возраст. Јас се сеќавам на моментот, не подсетувате, бидејќи искуството е огромно. Так. Кога излегов да ја видам мајката, бидејќи кај нас, знаете, ги носа децата, која е породена на друго место. Мајката беше породена во Чаир. Дојде да си го види своето дете и јас помислив дека е сестра на детето, а не мајка. Она ми се обреќа со ти, јас и се обреќам со вие и тоа е тоа. Едноставно, очигледно зрелоста си го прави своето. Таа си е срекна со своето дете, сега има 18 години, детето има 4 години, има уште 2 деца. Меѓутоа, веројатно не и за тоа ја прави срекна. Так. И за почитување, ако е па детето здраво, бидејќи сепак гледаме и мајки кои раѓаат и на, знаете, онаа контраветно што ја напоменав, зборуваме сега за млади мајки, млада возраст, а се повеќе па овие останатите раѓаат на поголема возраст или по возрастни кога се. И некако не знам, дури си велам, убаво е човек да најде некое оптимално време, а кое е тоа оптимално време во ова вакво време како што е? Не време. Може би не може да се каже дека медицината вели за жената најдобриот период за раѓање 22-та до 26-та година, или што би вака рекле во превод, барем да се заврши факултетот па да се родат децата, потоа следи магистериум, докторат и се поред, доколку сакаат. Е, сега колку е пресудна возраста за рожбата и за здраво бебе, здрав плод? Затоа и го напоменавме тој период од 22 до 26 години. Тој период се смета дека биолошкиот механизам на идната жена, односно идната мајка, е најдобар и најхормонски избалансиран, најдобро припремен, се разбира, доколку сега знаете, модерното време бара и припрема, нели, да биде мајката чиста, брисевите да се чисти за да нема некоја инфекција, која исто така ќе може да влие на плодот. И убаво би било да е тоа сепак еден оптимум, каде што незиниот биолошки механизам и биолошки часовник е спремен комплетно за новата генерација која следи, бидејќи сепак на крајот на денот сите ние живееме за да се радуваме на тие деца, утре на трие внуци, задутре на трие правнуци, и она што се вели, нели, живот е поврзан токму со ова биологија која што е еден циркулус вициозус кој на крајот на денот не прави сите највеќе среќни. Така. Актуелна тема и можеби тема за која секогаш ќе се дискутира е вакцинирањето. Многу често сте дискутирале со разни водители околу истава тема и секако на семинари, верувам, и така натаму. Е, сега, одредени родители стравуваат, но имаме нови вакцини, поливалентни вакцини. Ајде да споменеме нешто околу нив. Колку е здраво, дали е нездраво, дали има некоја опасност при вакцинирање, бидејќи многу родители се плашат од вакцините. Дали е основано или неосновано, или основан или неоснован нивниот страв? Ке трнам од една премиса, која е моја лична премиса. Ниједен родител не си сака лошо за своето дете. Так. И јас сум тука многу реална и сум една од луѓето кои што ја гледам страната од сите страни. Значи, вакцинирањето сепак е можеби едно од најдобрите работи што медицината воопшто ги дала за да ги спречи болестите од кои порано се завршувало лошо, односно имале трагичен тек.
Оно што го споменавте е тоа што јас сум многу длабоко срекна за воведувањето на шестовалентните и петовалентните вакцини, кои во исто време се ацелуларни или така наречени пречистени од сите оние адјуванси, кои може да направат одредени нус појави и кои предизвика доста анимозитет кај дел од фамилиите, со чувајќи се со тоа, ако нивото дете при вакцинирањето качи температура, повраќа, не се чувствува добро. Значи, дел од нус ефектите кои се гледа кај непречистените предходно даваните вакцини, меѓутоа и тие си го вршат својата улога, односно создава траен имунитет кон животно загрозувачки болести. Сега, тие се спакувани во едно, направени се со новите технологии, направени се со нови техники во кои сите шест вакцини, што обично се дава прво тровалентна, па се даваше преку уста или потоа се повторно вика на 15 ден или на месец дена, па се ревакцинираат децата и постоја неколку кратни убоди во текот на првата година за да се добие тој имунитет кој понатаму ќе биде и траен имунитет за идната индивидуа. Сега тоа се прави со три убоди, со сите шест вакцини во едно. И навистина голема предност. Јас лично, бидејќи сум го правела тоа со децата кои биле критично болни на одделот за интензивни, многу сме внимавале за нивниот понатамошен раст и развој во тој контекст и односно се запознав малку повеќе со овие ацелуларни вакцини порано, а 1% од децата се вакцинираа на клиника со овие ацелуларни вакцини, бидејќи има поминувано одредени нели ситуации во текот на нивното раѓање кои што бара од нас по суптилно мониторирање на овие деца. Тоа значеше дека на клиниката постоја овие ацелуларни вакцини и моето искуство велеше дека негативните искуства или повраќање или висока температура, болка при самиот убод, некако ги намалувавме, односно не ги ни гледавме. Так. И тоа беше паметно да го поставиме, јас и како председател на педиатриско здружение, а и сега како директор на клиника, некако да го, избуткаме да стане на ниво на целата држава. И стана. Так. Минатата година во август, веќе привилегија за сите деца во државата, не е привилегија да се биде делот, ете, како што некои деца поминувале низ одделот за интензивна нега, па примале такви вакцини, сите дечиња да го имаат, да имаат можноста да ги примаат овие пречистени вакцини. Да имаат исти третман. Со што да им се има исти третман и тоа е практично на вистина едно големо достигнување, бидејќи друго е кога сите знаете го имаат истиот третман и тоа ми се допаѓа многу, бидејќи веќе можноста и во здравствените домови и кај нас на клиника, доколку има потреба за некое дете, таа вакцина е таа. Тоа се тие пречистени шестовалентни и петовалентни вакцини со кое со еден убод се добиваат сите вакцини во едно, добро обработени со најновите технологии, а создаваат траен имунитет без компликации во нели интервалот измеѓу. Меѓутоа ќе напоменам и ќе кажам и за оние кои што не се согласуваат за вакцините, дека многу е важно кога ја прима детето вакцината. Сепак педијатарот треба да му посвети внимание на детето. Сепак педијатарот треба да знае и матичниот преце педијатар дека детето е здраво. Секое давање на вакцина, кога детето има болест или дури алергија, дури вирус, кои знаат да го изреметат имунолошкиот механизам, не е онака не имунолошки компетентен организам, а тоа е детето до 3 години, секое такво, велат американците, interfering или мешање на одредена патологија која ја носи или болест детето, заедно со вакцините, може да предизвика сериозно нарушување на имунолошкиот механизам, кој може да се афектуира врз одредени кондиции, кои веќе ги познаваме дека и тие се ситуации на модерното време. Меѓувремено, само да напоменеме за алерготест, бидејќи алергиите токму сега ни доаѓаат и најмладите имаат највеќе проблеми. Со нив имаме само една минута да нафрлиме некои имаме ние нов апарат, кој што практично ги прави 200 различни типови, детектира 200 различни типови на алергени, и нутритивни преку храна и инхалаторни преку воздух. И тоа е многу добро, бидејќи можете од нула возраст да знаете предиспозиција на едно бебе дека може да развие одредена алергиска реакција која може навистина да го комплетно промени и односно поремети тоа дете. Доктор Софијанова, ќе се заблагодарам што бевте моја гостинка. Благодарам вас. Ќе се видиме и повторно. Секое време. А вие останете со телевизија 21 со останатите содржини кои ќе ви ги понудиме и се гледаме утре во 14 часот и 5 минути со нови содржини. Пријатно.